Вработените со минимални плати со нетрпение го очекуваат најавеното зголемување на минималната плата за колку-толку да го постигнат својот стандард и полесно да го минуваат месецот. Веќе се знае дека минималната плата од идниот месец ќе порасне на 22.500 денари, што е за околу 2400 денари повеќе од сегашната минимална, која изнесува 20.175 денари. Инаку, од 2017 година минималната плата бележи постојано зголемување за да ги достигне актуелните 20.175 денари. Конкретно за период од 6 години, минималната плата се зголеми за четири пати. Меѓутоа, растот на минималната плата доаѓа како последица на инфлацијата, која во последните две години имаше силен удар врз македонскиот стандард и тешко стигнува да ги покрие трошоците за живот, бидејќи потрошувачката кошничка бележи уште подинамичен пораст. Граѓаните, правејќи паралела помеѓу растот на цените, првенствено на храната, во последните 2 до 3 години и растот на платите, пресметуваат дека со 20.000 денари денеска во продавница може да се купи помалку или исто што можеше да се купи пред некоја година со 10.000 денари. Накратко кажано, со повеќе пари сега се живее посиромашно од порано.